кой е твоят най-добър приятел? На кого най-много му се посветваш? Дали знаете дека еден човек просечно потрошува 4 години гледайки надолу во својот мобилен телефон? Не можеш против тоа, што ако допирите со екранот ги губат допирите на чувствата? Ги игнорираме суштествата околу нас, што всушност сакаат дел од времето да го потрошат во заеднички моменти, разговори, смеја. А не седење во мок и звук од допирот на тастатурата. Се повеќе зависиме од лайкови, следења, коментари и споделувања. Еден ден сакав да се видам со пријател лице в лице, ми одговори, добро, кој е време да се оклучам на Вибер? Веќе почнав да го гледам светот каде имаме слаба батерија. Ние всушност немаме аутокоректор. Мора да преземаме контрола, мора да донесеме одлука. Сите заедно губиме многу преубави моменти, бидејќи сме преокупирани со технологија. Кој е твојот најдобар пријател? На кого најмногу му се посветуваш? Ти одлучуваш.